Здраво, се викам Ивона Бару и сум една од основачите на првата задруга на потрошувачи на органска храна „Наша добра земја“ во Скопје. Почнавме некаде во 2014 година, како група на луѓе кои сака да конзумираат хемиски нетретирана храна, и што направивме? Буквално се качивме во кола и ја прошетавме цела Македонија во потрага по таквите производители. Набрзо после посетата свативме дека покрај тоа што нам ни се потребни нивните производи, така и ним им е потребна нашата поддршка во форма на откуп. Така, во 2015 ја формиравме задругата „Наша добра земја“ и го осмисливме концептот на органска неделна кошничка, што подразбира подигнување на неделно ниво, обврзувачки преку целата година, органски свежи производи, што значеше дополнителна мотивација за производителите да продолжат да произведуваат на органски начин. Една од главните вредности кои застапуваме е заштита на животната средина и намалување на еколошкиот отисок, покрај тоа што самите производители ги применуваат тие здрави земјоделски практики на терен, од наша страна пробуваме да го намалиме загадувањето на CO2 емисиите, значи користиме јавен транспорт за транспорт на производите, сѐ што може да реупотребиме, кутиите, пластичните кеси кои се користат за транспорт на производителите, ги враќаме кај самите производители. Во „Добра земја“ не користиме пластични кеси, користиме бакалски, хартиени кеси и со тоа и правиме едукација кај самите муштерии, да ги научиме колку е штетна пластиката и не треба да заврши во, нели, како отпад во природата, туку да се користат платнени кеси кои се носат на платнени торби кои се носат во „Добра земја“ со кои се пазари. Во 2015 бевме препознаени како социјално претприемништво и ја добивме наградата Social Impact Award на национално ниво, исто така на регионално ниво ја добивме наградата Филантропија преку зелени идеи. Самоодржливи сме, еве веќе постоиме 4 години во Скопје, успеваме да ги покриеме месечните трошоци и да профитот кој го заработуваме да го реинвестираме во самата задруга, за разлика од класичните бизниси кои профитот го акумулираат на сметката на еден на поединец. Ваквите иницијативи се прекрасни и недостасуваат во Македонија и убаво е да се поддржат, затоа јадете здрава храна, поддржете ги ваквите организации, а со тоа и ги поддржувате и мотивирате органските производители да продолжат да произведуваат на органски начин.